Ми представува огромна чест и задоволство да седам со мојот многу драг пријател и легендата на интернационалниот еспорт, Мартин Саздов Сакса. Мартин, како си? Што се дешава? Супер, малку релаксирано овие денови. Како се доваѓаме од International. Тоа за тоа. Кажи ми, од последен пат кога се видовме, беше во нашата емисија ГГТ, за многу кратко време успеа да најдеш топ тиер тим со кој што можеш да играш на светско ниво. Успеа да најдеш тим со Пајкат и со Иџијам. Кажи ми, како дојде до соработката со нив? Како успеа да се најдеш и да се најдеш во таа ситуација за да играш со нив? Па вака, во Four Clovers ме беше викнал Бамбу. Он се познаваше со некои македонски играчи. Ме викнаа да пробам и со тај тим почнаа да игравам, не знам, септември, октомври негде. И добро, не беше лошо, како за прв тим, мојата кариера беше добра. Само проблем беше у тој тим што немаме многу играчи што сакаат да победат. Пример, само ја и Пајкат беме како 2 во 5 да играеме секој пат. Така да, не знам, малку беше тешко за тоа. Ама после натака имамо среќа од DC. Four Clovers and Leprechaun после одредено време се преименува во Mama's Boys. Од едно лошо име во друго полошо име. Ама после промената ти ја смени својата позиција од играње само супорт во играње капитен. Со тоа бев ти на неколку турнири. Можеш ли да ни кажеш како е на главниот стејдж да бидеш капитен на еден тим кој што има во себе бивши освојувач на The International и легенда како Пајкат? Па да бидеш капитен не е баш најлесно. Тоа е, мислам, најтешката улога во Дота. Треба да водиш 5 играчи со тебе и не е баш лесно. И поготово ако си некој мид или кери, тоа е, не знам, најтешко што може да биде како S4 на пример од Alliance. Ја беше капитенот и најголема причина беше што немаше некој друг да биде капитен солиден. Така да мораше ја да бидам да преземам таа улога. Тоа немаше баш некоја посебна причина за тоа. Не дека сум кој ти го знае колку добар капитен, само. После успесите во Русија и во Шведска со тој тим, почна да се зборува за следниот голем турнир кој што доаѓаше, тоа беше Манила Мај. Пред да се случи заклучувањето на ростерите за Manila Major, ти требаше да одиш да играш за Digital Chaos. Сите знаеме дека се случи огромна драма со заменување на тимови од Evil Geniuses на луѓе во Secret, од Secret луѓе остануваат без тим. Како влијаеше таа транзиција на луѓето помеѓу тимовите и драмата што се случи на тоа, на твоето одење во Америка и играњето за Digital Chaos? Па беше многу каотично, мислам. Тие 4 дена не се не знаеше кој кај ќе оде. Сите, ја требаш да одам во DC, ама тоа беше тим со Ауи, Булба, Тибан. Така да, не знам, тоа беше многу тешка транзиција. И чекаше 2-3 дена за да одлучат во кој тим ќе одат. Така да на крај испадна дека они сакаат да одат во EG, Тибан во Secret и тимот се буквално распадна. И после 3 дена пред ростер лок се собираме тие Виха, Мизери, Му и јас и Resolution. И не знам, беше многу каотично тој период. Ама на крај испадна добро. Следните неколку турнири што ги игравте со Digital Chaos, вклучувајќи го Manila Majorот, гравитиравте околу 5-то, 6-то, 7-то, 8-то место, тука некаде од прилика. Имавте тим кој што имаше многу огромен потенцијал на хартија. Дали тие успеси кои што ги имавте на тие турнири беа директно под влијание на промените кои што се десија, таа драма која се случи во ростерите, или едноставно ви требаше време да кликнете како тим за да можете да играте во полниот потенцијал кој што го имате? Мислам дека највише од цена требаше време на нас. Сите доаѓаме од различни држави, така да додека да се уиграш ти треба малку време со тој тим. Имаше и многу лични проблеми, многу его во тимот, така да треба време додека да кликнеш со тој тим. Дојде време за да се игра за International. Вие до тогаш игравте на 3 или 4 турнири, имавте време да се загреете и дојде време за квалификациите Open Qualifiers северноамерикански за The International. Кажи ми како изгледаше да се надпреваруваш за толку голема награда, значи зборуваме за да воопшто влезеш во конкуренција на толку голема награда. После тие успеси кои што ги имавте претходно во однос на тоа што се случуваше. Па не знам, малку беше тешко, малку имаше тензија во тимот околу International. И пред International немаме многу добри резултати, така да малку беше тешко. Но со тек на време се повеќе и повеќе почнуваме да играме заедно, почнуваме да играме како тим и не како соло играчи. И со тек на време се уиграме. Баш за време на International тоа малку имаме среќа во тај период. Се квалификувавте втори. Успеавте во Best of 5 да ги тепате комплексите кои што
во претходните турнири во сите квалификации малци ги трескавте од земја. Влеговте во Group Stages на The International и генерално сите, освен неколку исклучоци на оваа планета Земја, не очекуваат да стигнете многу далеко. Во Group Stages успеавте да изгубите само 3 партии. Првиот ден изгубивте една и после тоа победивте 3-0, вториот ден изгубивте една, победивте 3-0, завршивте втори во групата Б и успеавте да ги победите Team Secret, кои што беа, нели, арч немесисите на твоите тиммейтс во моментов Уиха и Мизери. Кажи ми, дали тогаш веќе почнува да ви станува јасно дека имате шанса некаква за да го освоите целиот турнир? Па да, после групната фаза имаме многу самодоверба кога игравме во Main Event. Тепајќи и тие тимови како Newbie Liquid даа многу самодоверба и многу се играме во тој период поради тие победи, мислам. Во Group Stage направивте Пепел, што направивте Пепел, влегувате со полниот елан на главниот евент, Winners Bracket и играте против Wings. Кажи ми, што се случи? Против Wings најголем проблем беше арогантноста. Значи ги поценивме поради тоа што имавме победи претходно на Manila Major, значи 2 пати ги победивме и на скрим секој пат ги тепаме, така да многу ги поцениме како тим. Мислам дека многу лесно ќе можеме да ги тепаме и ќе идеме во топ 6. И многу сакаме да побрзаме да идеме во топ 6, а не се фокусираме многу да победиме. Мислам дека тоа не беше најголем проблем. Изгубивте од Wings и следеше гонтлетот кој што представуваше 5 победи за да стигнете до гранд финалето. Кажи ми, колкав беше стравот? Што е потребно за да се припремиш, за да можеш да го поминеш целото тоа? Да играш секој ден буквално барем една серија или 2 серии на главниот стејдж? Па добро беше до некој степен тоа што изгубиме од Wings. Значи, после кога изгубиме од Wings, малку не спуштија на земја и знаеме дека ние сме сега underdogs. Значи, групната фаза не важи. Ако сме земале второ место, ние не сме фаворити за да го освоиме турнирот. И малку после тоа идеме со мото 20% од тимот. Секој од тимот си придонесува 20% и со тоа мото идеме натака. Значи се фокусираме партија на партија, не летаме со мисли кој ќе играеме после, само партија со партија. Не ги подценуваме нашите непријатели, така. Последниот пат кога ни беше гостин ти поставивме едно прашање. Каде се гледаш себе си за една година? И го даде еден од најинтересните одговори, се гледам на себе си на Twitch со 500 гледачи. Година и нешто покасно стигаш до Grand Finals на The International и треба да се тепаш против бившиот шампион Evil Geniuses. Очекуваш ли да се случи ова? Не, тоа беше над моите очекувања, тоа далеко. Ја бев и среќен само да отидам на International до некој степен. Дори да освоим 8 место и 6 место ќе бев пресреќен на второ место кога освоиме, не знам. Тоа е life changing event. Последната партија што игравте против Evil Geniuses, многу луѓе викаат дека е една од најдобрите партии изиграни во Dota историјата. Кажи ми, што се случуваше? Како изгледа да работите во тимот? Комуникацијата, атмосферата? Многу беше тензично, сите почнаа да лудуваат само. Не се знае што се дешава во партијата. Само гледам го рад Dota прави на долната линија. Ние пробуваме да одбранеме против Terrorblade со Divine и шо не. Не знам. Беше тензично, ама на крај вредеше се тоа. Мислам дека желбата на секој Dota играч на оваа планета е да се појави на последниот ден на Grand Finals на International на главната сцена и нормално тој оркестар кој што свиреше да му свири додека се појавува таму. Кажи ми, што е следно за Мартин Саздов? Сакса. Следно сега за сега мислам дека ќе останам со Digital Chaos. Ќе играеме на следните турнири со многу повеќе мотивација. Значи, нашиот следен гол е, мислам, да освоиме TI7. Мислам дека тоа ќе ни беше нашата цел. Сега за сега се фокусираме на следните турнири, на следниот мејџор. Мислам дека тоа е сега за сега. Нема што да мислиме многу да летаме со мисли натака. Фала ти многу, Мартин. Ми представува огромно чест и задоволство што се видовме денеска. Верувам дека и на сите наши гледачи. И следниот пат кога ќе освоиш нешто друго се гледаме можеби таму со интервју. Фала на вас, фала на подршката што имам од фановите и фала на сите. И на тонецот. Што на крај влезе у кадар.